Почитувани, пратениците на Социјалдемократскиот сојуз денеска повторно ги изневерија и разочараа сите земјоделци во Република Македонија. Парламентарното мнозинство, предводено од СДСМ, не дозволи да се дискутира и да се донесе предлог законот за дополнување на Законот за водостопанство, кој е од директна корист за сите земјоделци. Пратениците на СДСМ не дозволија водните заедници, кои што земјоделците сами ги изградиле со сопствени средства, да останат во нивна приватна сопственост. Пратениците на СДСМ не го изгласаа дневниот ред на Комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство и на тој начин не дозволија да се дискутира за реалните потреби на земјоделците во Република Македонија и да се донесе овој закон. Со овој закон ќе беше решен еден голем проблем кој што ги мачи земјоделците во Република Македонија. Пратениците од Коалицијата за подобра Македонија го поднесува овој закон како барање на граѓаните со цел да се реши проблемот кој што ни беше посочен во постојниот закон за водостопанство, а е резултат од формирањето на акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија во Скопје. Од информациите кои што ги добивме од земјоделците, одредени земјоделци се самоорганизираат и си формираат водни заедници со сопствени средства, односно изградија систем во кој набавија пумпи, црева, распрскувачи и дополнителна опрема. Проблемот, како што ни посочија земјоделците, е во постојниот закон за водостопанство, кој што предвидува овие приватни здружени водокорисници, односно имот и опремата, да бидат превземени и со нив да стопанисува акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија. Оттука, со овие дополнувања на Законот за водостопанство се предвидува да не се врши превземање на овие правни субјекти, туку да склучат договор за размена на податоци и други услуги во интерес на водостопанството. Со овие дополнувања на Законот за водостопанство ќе се заштитеа сите земјоделци кои се решиле да се организираат во земјоделски задруги, односно во случајот во една водна заедница, која што е сопственик на опремата и на системот и тој е целосно приватен. Овој закон ќе беше од исклучителна корист за сите земјоделци во Република Македонија, но пратениците на Социјалдемократскиот сојуз повторно решија да ги стават партиските интереси пред интересите на граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз уште еднаш покажа колку всушност немаат реален контакт со земјоделството и со земјоделците во Република Македонија. Благодарам.